Со светло сина кошула и панталони и капа во темно сина боја, ќе ги препознаете комуналните редари кои ќе ве предупредат доколку го прекршите законот за јавна чистота. Град Скопје денеска ги промовираше униформите за 44 комунални редари. Градоначалникот на Скопје, Коце Трајановски, истакна дека униформираноста ќе го намали бројот на прекршоци, затоа што луѓето ќе знаат дека има надзор. Воедно ќе се придонесе за препознатливост на комуналните редари во градот Скопје, а Трајановски смета дека и превентивно ќе се делува на хигиената во главниот град. Нашата цел не е да ги изголемиме казните, не е да казниме повеќе луѓе, туку да дадеме дознаење дека има комунални редари кои што доколку некој не се придржува на комуналниот ред во градот Скопје, во тој случај има лице кое што ќе го казни. Правилникот за униформите е дефиниран во соработка со Министерството за внатрешни работи. Министерката посочи дека МВР помага во спроведувањето на законот за јавна чистота, за кој се надлежни општините. Во најголем дел од случаите, значи граѓаните се определуваат да продолжи постапката, односно да се води прекршочна постапка, иако 24212 граѓани се определиле за извршување на општо корисна работа, што е опција која законот ја предвидува и најчесто општо корисната работа се извршува во комуналните предпријатија на општините, за што граѓанинот потоа е должен да донесе потврда за завршена општо корисна работа, но има и одредена бројка на граѓани кои свесни за сторениот прекршок, веднаш ја плаќаат казната, бидејќи како што знаете, казната ако се плати веднаш е со намален износ и на тој начин практично признаваат дека направиле прекршок и верувам дека во иднина ќе се воздржат од таков тип на однесување. Според статистиката, најмногу казни имало за фрлање смет на недозволени места. Во прекршоците спаѓаат и фрлање догорче од цигара и други отпадоци, непрописно депонирање на градежен шут, диви препродавачи на тротоари. Мандатна казна е со просечен износ од 50 евра, а може да се замени со неколку дневна општо корисна работа.